На Македонија и се заканува епидемија со морбили ако не се зголеми упфатот на вакцинација, предупредуваат од Комисијата за заразни болести. Докторите уште на почетокот од годината алармираа дека нискиот степен на имунизација може да ја влоши состојбата. Податоците се загрижувачки и вакцинацијата мора да се зголеми, вели доктор Злате Мехмедович. По суглед на тоа каков е процентот на вакцинација, знаеме дека COVID-кризата, COVID-пандемијата си го направи своето, дека падна значително бројот на вакцинација и ревакцинација на децата со МРП вакцината. И од тие причини можеме да кажеме дека сме далеко од посакуваните 95% на колективен имунитет постигнат преку вакцинација со МРП вакцината. Аларм дека треба да бидеме внимателни се и бројките на заразени со морбили во соседните земји, велат докторите. Апелираме до родителите да ги вакцинираат своите деца да ги заштитат од несакани последици. А во Србија е прилично сериозно состојбата, таму мислам да се пријавени преку 50 случаи. Меѓутоа не е ништо поразлично и во останатиот дел од регионот на југоисточна Европа. Последниот случај со 13 месечното бебе од Свети Николе, кое беше заболено од морбили или мали сипаници, ги алармираше родителите, кои го прескокнале терминот за прва доза, да ги донесат своите деца на вакцинација. Инаку, според податоците на Институтот за јавно здравје, во 2021 година опфатот со прва доза МРП вакцина изнесува 70,4%, а за втората доза 80,4%, додека во предходната 2020 е исклучително низок, 63% за прва доза и 68,5% за втората доза на национално ниво. За 2022 година се уште не се обработени податоците, но очекувањата се дека ќе биде повторно околу 70%. Во 2019 година во Македонија беше прогласена епидемија со морбили и најмладата жртва која почина од компликации од заразата беше 6-месечно бебе.